Ако не беше сега во овај миг актуелен референдумот на општина Центар, најверојатно можда и воопшто немаше да дојде на дневен ред председателот на Обштинската изборна комисија, со оглед дека веројатно по тоа прашање ќе одлучуваат други органи. Меѓутоа, и текако е поврзано името на председателот на Обштинската изборна комисија Центар со одредени недозволени действија кои што ги преземал во времето на локалните избори 2013 година во Обштинската изборна комисија кај што е председател во Обштина Центар. Само не со никаква намера да убедам да ретерираме во размислувањава за точката од дневен ред. Легитимно право е на секој да размислува онака како што и се и дискутира. Меѓутоа, сметам дека е редно да објаснам навистина зошто вака дојде. И како што спомнав, во овај миг најактуелна ситуација сега во однос бар на делот на изборните активности е референдумот. Референдумот, како што знаете, дека ќе исцело, скоро исцело, со одредени помошти и сугести и така натака и надгледување на работењето на ДИК, референдумот ќе го реализира и ќе го спроведе Обштинската изборна комисија Центар, кај што председател е актуелен Кочо Митровски. Е, точно за овој Кочо Митровски од опозицијата дојде овај материјал во кој што се од чија содржина може да се види, а јас сум убеден дека е така и дека тоа лице така постапило, дека од доверливиот изборен материјал, ето тие црни вреки, успеал неовластено да одземе 4 изводи од избирачкиот список од 4 различни избирачки места во оригинал и да ги предаде на неговиот министер Миле Јанакиевски. Значи, ова е она најбитното што е врзено за името на овој председател. Зошто му го дал и како му го дал, мислам дека е јасно. Да се врши непосреден увид, неовластено, да се врши непосреден увид на содржината на изводите од избирачкиот список, со цел тие што не гласале, да се видат кои се тие што не гласале, тоа е уствари поентата на тоа, да се изврши соодветен притисок и да нормално гласат за да гласат за партијата на ВМРО на време. Е сега, заради сето ова, велам дали сето ова беше е во доменот на овластувањата на овај председател или на извршил пречекорување на неговите овластувања. Кај мене нема двојба. Значи, поставеността најмногу за статусот негов е дали е сторил повреда според изборниот законник. Да. И то во неколку случаеви, ќе го спомнам само член 19, кај што се вика дека функцијата ја врши совесно, непристрасно и одговорно. Со ваквиот неков потек, јас не сум убеден дека тој функцијата си ја вршел и совесно, и одговорно, и непристрасно. Постапил спротивно на член 55.1 од изборниот законник, кај шо вика дека податоците содржани во избирачкиот список не смел да ги употреби за ниједна друга цел освен за остварување на избирачкото право. И член 56 од истиот законник, кај шо вика дека податоците од избирачкиот список со кој бил запознат тој лично, должен бил да ги чува и да ги заштитува. Дали се тоа го направил во согласност на овие членови кои што ги цитирам, цените сами. И сега, одма зато дојдов до ова. Дали со ваквото однесување тој сторил повреда? Да не навлегувам сеа понатака,
Нема дилема за мене дека тој има сторена повреда и прашање е сега дали понатака овај човек има кредибилитет и морален и легитимитет да биде и понатака во овај миг на вакви односи во државата да го води референдумот во општина Центар. Па да ви кажам, плашајќи се во то што спомна и колешката дума дека на граѓаните му е преку нос од тоа слушајќи вакви онакви девијантни појави во зборувам за изборните активности, дали ќе ја имати понатака довербата во овај ОИК доколку овај човек остане на чело на општинската изборна комисија. Сигурно дека ќе има недвосмислено по мене колку ќе се даде легитимитет, доверба, па ќе дојде во прашање честност, нечесност, регуларност, нерегуларност. Па јас се прашувам, па дали не ќе се дрзнете да направите и ново вакво некое дејание и така натака.